Нели со својата појава на сцена ги урива сите стереотипи дека тапанот е машки инструмент. 20-годишната Тијана Илова со традиционалната музика другарува од најраните детски денови. Народна македонска музика ми е омилена. Тоа пораснав со македонска народна музика, пораснав. Не гледав цртани, гледав танец, гледав свадби, гледав, но такви веселби гледав. Само кај што има тапан. Традиционалниот тапан е првата љубов меѓу музичките инструменти на младата Тијана. На него свири веќе 15 години. Талентот за свирење на тапан Тијана го наследила од нејзиниот дедо. Кога на една прослава дедо ми ме праша: „Ајде, Тијанче, да видиме што знаеш ти да.“ Ме праша, виде дека имам интерес за тапан, бидејќи кога одев кај него на гости, цело време го прашував за тапанот, за музиката, за народна музика, бидејќи бев преокупирана само со народна музика. Кога ја исвирив првата песна, ми го даде неговиот тапан и ми рече: „Повели и се среќа.“ Така почна приказката. На почетокот импровизирала со ударни инструменти кои самата ги правела. Првиот тапан како подарок во петто одделение го добила од нејзината баба. Го порачаа од Турција, не знаев дека ќе имам тапан и дојдоа едни пријатели и јас само гледам, извадоа тапан, мал тапан. И баба пак вака, не ја прашувам ништо, ја прашувам, викам: „Чиј е тапанот?“ И баба ми вика: „Твој е тапанот.“ 20-годишната Тијана е светол пример за тоа како младите ја почитуваат македонската традиција. Ги повикува останатите нејзини врсници да го следат нејзиниот пример.